Уште едно новороденче си заминува дома здраво и среќно. Денеска за семејството Јашари е најсреќниот ден во животот. Тие во своите прегратки си ја однесоа дома својата ќерка, која првите десетина дена од својот живот ги помина во нашата клиника. Овие денови беа исполнети со многу премрежја, очекувани, но и неочекувани состојби, кои на крај, со помош на нашиот тим хирурзи, анестезиолози, педијатри, завршија со најповолен исход за овој наш најмал пациент. Сега веќе слободно можеме да кажеме дека посветеноста и ентузијазмот на тимот на доктор Жан Митрев извојуваа уште една победа и донесоа насмевки и надеж во уште едно семејство. Борбата за животот на ова бебе започна уште од самото негово раѓање на државната клиника. Тоа веднаш по породувањето беше донесено во нашата клиника како итен случај. Веднаш беа направени сите испитувања, пошто се утврди дека станува збор за вродена аномалија наречена транспозиција на големи крвни садови. Новороденото беше донесено во нашата клиника само 3 часа после породувањето. Заради срцевата аномалија, крвта не можеше да се снабдува со кислород, па во многу тешка состојба беше префрлено и итно оперирано, објаснуваат од тимот кој што се грижи за интензивната нега во педијатриското одделение на нашата клиника. Операцијата ја изведе доктор Жан Митрев, кој појаснува дека се направи комплетна корекција на сите аномалии на срцето. Операцијата траеше 4 часа и сѐ помина во најдобар ред. Следниот ден бебето веќе беше тргнато од машината за дишење и се почна со сите мерки за опоравување. Состојбата е повеќе од задоволителна. Пред нас имаме бебе кое нема никакви проблеми. Навистина е убаво чувството кога едно бебе кое беше донесено кај нас комплетно модро, борејќи се за живот, веднаш по корекцијата на аномалијата го гледате како лакомо бара храна, се бунтува и гласно плаче, покажувајќи ја својата волја за живот, изјави доктор Митрев, додека ги дава насоките на мајката на бебето како да ја продолжат негата, растот и развојот на нивното чедо во домашни услови. Родителите Јашари пресреќни заминуваат од нашата клиника со многу надежи, љубов и искрена благодарност до сите кои учествуваа во оваа навистина среќна приказна, која животот ја испиша по кој знае кој пат во Жан Митрев клиник. Во време кога светот се соочува со најголемата здравствена криза, пандемијата од коронавирус, Клиничката болница Жан Митрев и целокупниот персонал се максимално посветени на грижата за здравјето на сите пациенти, а посебно на оние најмалите, кои веднаш по раѓањето се со тешки срцеви аномалии, зашто нашиот оддел за детска кардиохирургија нуди најпрофесионални и најсофистицирани услови во овој дел од Европа.